Северна Македонија сега се приклучува на семејството на ЕИБ канцеларии ширум светот и верувам дека со отварањето на оваа канцеларија и со инаугурацијата на овде во Скопје ни се дава воопшто еден силен сигнал за нашата силна и долгорочна поддршка за земјата и за регионот во патеката на приклучување кон европското семејство, како и севкупната ЕУ интеграција. Ви благодарам многу што ни се приклучивте денес, бидејќи сметам дека е ова посебен момент денес. Ние сме особено задоволни, меѓутоа и благодарни на амбасадорот Гир, на европската делегација, исто така кои што се домакини на нашата канцеларија. Ние сме дел од европската делегација и работиме како дел од Team Europe, Тимот Европа, во давање на поддршка. И верувам дека со зајакнување на нашето локално присуство и отварањето на канцеларијата ќе ни се овозможи да ја зајакнеме нашата поддршка и разбирање во смисла на тоа како најдобро можеме да овозможиме поддршка и како да изработиме заеднички робусни проекти и како можеме да ги засилиме примената на регионалните инвестициски планови и да овозможиме нужна поддршка во овие многу предизвикувачки времења на сите нас во Европа и оние предизвици со кои што се соочуваме, социоекономските предизвици, како и енергетската криза, војната во Украина, се уште се опоравуваме и закрепнуваме од ковид кризата, а се уште и треба да допрва се соочиме со последиците од климатските промени. Само заеднички, на интегриран начин ќе можеме да се соочиме со овие предизвици, заеднички, обединето, во нашата способност практично да можеме да направиме нешто како банка и една од поголемите повеќе финансиски институции. Воспоставивме AB Global канцеларија за да го зајакнеме нашето локално присуство, регионално присуство и за да можеме да го зајакнеме нашето присуство надвор од Европската Унија, за да можеме да овозможиме поддршка која што ќе биде насочена целна кон регионот и особено сум благодарна што со отварањето на денешната канцеларија во согласно со нашата рамка и со ЕИБ Глобал канцелариската замисла како целина. И тука сакам да ви ги презентирам нашите веќе назначени регионални представници, господин Бјорн Габриел, кој што е нашиот нов представник тука во Скопје. Тој е искусен колега, повеќе од 16 години работи во банката. Од 2016 година тој беше шеф на нашата канцеларија за стратегија и политики во Брисел, така што тој е добро поврзан со европските институции и координираше одредени стратегии и политики, вклучувајќи ги политиките на проширување, вклучувајќи го регионот. Тој и семејни, од приватни причини е запознаен со регионот, сопругата негова и свекрвата е од овој регион, така што можам да ве разуверам дека тој има силна посветеност и познавање на регионот, што е исто особено важно. Би сакала да изразам благодарност и до Александро Багонзи, кој што е нашиот регионален представник за Западен Балкан, лоциран во Белград и до сега работеше во регионот и ќе продолжи да работи во поддршка на регионот. И Матео Ривелини, посебна благодарност на нашиот шеф на одделението во банката со неговиот силен и посветен тим кој што работи на земјите од Западен Балкан. Тимот е уште поентузијастички расположен и охрабрен да даде поддршка на разноразни проекти. Би сакала исто да кажам и на премиерот и на министерот за финансии дека заеднички работиме на проекти, имаме низа проекти на кои што ќе работиме и ќе соработуваме и коридорот 8 е еден од проектите кои што допрва ќе следи, потоа се водоснабдителните проекти со Министерството за животна средина, благодарам министре, и со можеби иновативниот пристап кој што го преземаме, а тоа е под палката на
министерот Бесими за давање на поддршка на приватниот сектор, поддршка на мали и средни предпријатија, како и закнување на капацитетот на Развојната банка во Северна Македонија, нешто што го дискутираме заеднички и со надеж многу брзо ќе започнеме со нашите нови операции на поддршка на регионот. Со ова сакам да затворам и да заклучам, како што кажав, како што од пред известен период ветивме дека ќе отвориме канцеларијата, а сега ми е особена чест и задоволство што јас ја водам инаугурацијата. Тимот, особено Бјорн, ќе биде тука на секојдневно и се надевам дека ќе напредуваме со сите оние проекти кои што сме ги започнали. Ви благодарам уште еднаш за вашето присуство и честитки до сите нас. Благодарам. Почитувана подпредседателка на Европската инвестицијска банка госпоѓа Илјана Павлова, почитуван амбасадор на Европската Унија господине Девид Гир, почитуван министер за финансии, почитуван заменик председател на владата, почитуван гувернер, почитуван министер за животна средина, почитувани дами и господа. Ми представува посебна чест да бидам дел од оваа церемонија за отворање на представништвото на Европската инвестициона банка во нашата земја. Сметам дека овој чин е силна порака и признание од Европската инвестицијска банка за Република Северна Македонија и нашите заложби во врвот на своите приоритети да ги ставиме енергетската транзиција, заштитата на животната средина, одржливиот транспорт, локалниот економски развој и приватниот сектор. Изминатиот период сме силно фокусирани на создавање на енергетска независност за земјата, подобрување на инфраструктурата за подобро и побрзо движење и поддршка на компаниите кои се мотор на економскиот раст на државата. Како добро воспоставен и доверлив партнер на земјата, сега со непосредно присуство со канцеларија на Европската банка во главниот град на нашата земја, ќе се воспостави директна комуникација со Европската комисија во реализација на клучните проекти кои се остваруваат со финансиска поддршка на Европската Унија. Представништвото на Европската инвестицијска банка во Скопје има за цел да ги забрза и новите иницијативи и ќе ја подобри идентификацијата, подготовката, обезбедувањето, финансирање и извршувањето на проектите според најдобрите практики. Европската инвестицијска банка е активна во Северна Македонија од незиното основање во 1991 година. Преку оваа банка се обезбедени финансии за поддршка на клучни инфраструктурни проекти, за развој на локални заедници, како и за поддршка на малите и средните предпријатија. Во овој период Европската инвестицијска банка обезбеди 1 милијарда евра за поддршка на социоекономскиот развој во процесот на пристапување на нашата земја во Европската Унија преку финансирање на мали и средни предпријатија, на транспортни, енергетски и на комунални инфраструктурни проекти. Во моментот преку Европската инвестицијска банка со буџет од 246,9 милиони евра наменет за кофинансирање на проекти во јавниот сектор, тековно се спроведуваат проектот за снабдување и одведување отпадни води во општините во Република Северна Македонија, проектот за финансирање на мали и средни предпријатија и средно пазарни капитализирани предпријатија, проектот Интерконектор за пренос на природен газ од Грција за Северна Македонија, дел на Северна Македонија и проект за пречистителна станица на отпадни води во градот Скопје. Од проектите кои се во завршна фаза на подготовка, ќе го издвоим проектот за рехабилитација на источниот дел од железничката пруга на коридорот 8, односно третата делница од Крива Паланка до Деве Бајр до границата со Бугарија, вреден 412,3 милиони евра. Особено важна е поддршката на Европската инвестициона банка и за малите и средните предпријатија, кои се 99% од сите активни деловни субјекти и имаат голема улога во економскиот раст на земјата. Во овој контекст станува многу јасно колку е значајно што Европската инвестицијска банка останува со силната поддршка на нашата земја и во престојниот период. Отворањето на представништвото на Европската банка во нашата земја е силно охрабрување за сите наши планови за одржување и раст на нашата економија. Уште еднаш упатувам честитки и верувам во уште поблиска и поинтензивна соработка. Ви благодарам. Председател на владата, господин Димитар Ковачевски, почитувана председател на Европска инвестицијска банка Лилијана Павлова, почитувана гувернерка, почитуван вице-премиер, министер, Excellency Ambassador of the EU, Ambassador of other EU countries here today with us. Амбасадори на други земји денес тука со нас. Почитувани представници
Индерувар министер и медисит, почитувани гости. Јас ќе искористам прилика прво да ви кажам благодарам на вашата одлука и исполнување на тоа што веќе го имаме разговарано, тоа отварање на канцеларија во Скопје. Congratulations and thank you for your decision to open this office in Skopje. Отварањето на оваа канцеларија на Европска инвестицијска банка како банка на Европска унија во Скопје е уште еден доказ за блиската соработка меѓу нашата земја и Европска унија. И тоа во процесот на нашето пристапување кон членството во ЕУ. Банката во континуитет го поддржува најголемите приоритети на нашата влада, односно нашата држава во фокусот на иновации и вештини, пристап до финансии за мали и средни предпријатија, инфраструктура, животна средина, климатски промени. Соработката со Европска инвестицијска банка во овие области за нас е од големо значење, особено во услови на криза кога пристапот до финансии на меѓународните финансиски пазари е се поограничен. Поддршката која добиваме од Европската инвестицијска банка ќе овозможи побрзо закрепнување и постигнување на одржлив раст на среден рок. Покрај обезбедување на заеми за финансирање на проектите, ние го користиме и знаењето на Европската инвестицијска банка, бидејќи со користење и на вашата техничка помош со кои се следат проектите, исто така и во подготовка на нивната реализација, една од клучните работи што во владата сега го правиме по однос на подобрување на реализацијата на проектите, односно не само дизајнирање и изнаоѓање на финансии, туку и во однос на нивната имплементација. За таа цел важна е и техничката помош што се обезбедува од страната на Инвестицијската банка, која исто така се обезбедува со грант средства. Во однос на неколку од најновите заеднички проекти, јас нема да ги повторам, но ќе ги кажам само во областите, затоа што беа спомнати од потпредседателот на Европска инвестицијска банка, како и од премиерот. Тие се клучни во областа на инфраструктурата, тоа што денес го слушавме за време на конференцијата, исклучително важни за инвестиции во енергетиката. Одржливиот раст, зелената транзиција, енергетската независност и одржливост се клучни за обезбедување на одржлив раст во идниот период. Тоа веќе е главната лекција што ја учиме од оваа енергетска и инфлаторна криза. Понатаму, проекти што се однесуваат на поддршка на мали и средни предпријатија, за да направиме економија што е пожилава и да може да одговори на сите овие предизвици од кризата. Исто така, поддршка на проекти од аспект на поддршка на иновативни решења за финансирање, кои дополнително ќе помогнат за фискална консолидација на среден рок, тоест да не бидат оптоварување за буџетот, туку ќе бидат инструменти што вклучуваат и комерцијални банки, инструменти кои се дизајнирани на пазарна основа, кои заедно со Развојната банка ќе можат да развиват инструменти и пакети за поддршка на нашето стопанство. Со сите овие решенија и предлози за поддршка, јас само уште еднаш би напоменал дека веќе е во фаза, во процес на имплементација тоа што го разговараме за ова година, дополнителни 100 милиони евра за Развојната банка, односно за нашето стопанство во поволни услови, за да може да се поддржи стопанството во ова време на криза, но не само тоа, да се поддржа за инвестиции во дигитализација, зелен развој и други аспекти за поддршка и зголемување на конкурентноста на нашето стопанство. На крај, уште еднаш би сакал да се заблагодарам на банката, на целиот тим на банката што се тука, како на потпредседателот на Европската инвестицијска банка, за нивната континуирана поддршка, како и за идната соработка во делот на унапредување и имплементација на економскиот инвестицијски план. Клучно е тоа што очекуваме со вас да го реализираме и Европската унија, да бидеме меѓу првите земји за користење на грантовата шема на Европската инвестицијска банка во рамките на Европскиот инвестицијски план на Европска комисија за Западен Балкан. Со вашата експертиза се надеваме дека ќе биде клучна во подобрувањето на искористување на овие инструменти и зголемување на инвестициите во наша земја.
Уште еднаш ви благодарам и честитки за оваа ваша одлука, што за нас е исклучително важна, не само како порака символ, туку и како конкретна поддршка и зајакнување на соработка за реализација на идни проекти во нашата земја. Благодарам.